Рече си нема фамилија во Македонија во периодот на втората половина на 19-тиот век и првата половина на 20-тиот век, која не доживеала бурни случувања, драми и трагедии во овие судбоносни времиња за нашата земја и народ. Една од овие бројни фамилии е и фамилијата Сушеви Симонови, од кои по бурните случувања што ги засегнале повеќето нејзини членови во втората половина на 20-тиот век, преку ликот и делото на Трајче Симонов и неговиот син Јордан Симонов, ќе се појави најпознатото и најголемо фотостудио не само во Штип, туку и во целиот источен регион на Република Македонија, па и пошироко. Тоа е студиото Фото Трајче, кој денес го раководи синот на Јордан, кој го носи името на својот дедо Трајче. Во првиот дел од документарниот филм за ова најпознато семејство во источниот регион, што се занимава со фотографскиот занает, ќе се задржиме на историјатот на нивната фамилија, кој е тесно поврзан со најзначајните настани од историјата на Македонија во тој период. Најнапред, ќе почнеме со таткото на Трајче Симонов, кој се викал Мите Сушев. Се родил во 1880 година во Штипското село Сушево, но најголем дел од својот живот го поминал во семејната куќа во малото Стар Конак. Со својот брат, Ристо Сушев, биле активни помагачи на револуционерната организација. Посебно драматичен бил животниот век на Ристо, кој бил висок и убав човек. За него се знае дека не само што учествувал во Илинденското востание, туку бил учесник и сведок и на постоењето на Крушевската република во август 1903 година. По неуспехот на Илинденското востание, три години никој во семејството немал ништо слушнато за него. Неговиот брат Мите бил убеден дека загинал во востанието. Но еден ден, во 1906 година, Ристо Сушев наеднаш се појавил во дворот на својот брат. Во тие мигови, неговиот брат Мите работел како чевлар и не можел да поверува кога некои луѓе дошле и му рекле дека брат му се појавил жив во неговиот двор. Мите веднаш отишол дома, каде и навистина го видел својот брат, за кого три години бил убеден дека е загинат. Ристо сиот бил обраснат во брада, но не сакал многу да зборува каде ги поминал последните три години. Истата 1906 година, преку Ниш, Ристо заминал за Софија, а оттаму, поради некој конфликт што го направил во Софија, заминал за Одеса во Русија. По извесно време му пишал на братот Мите дека таму се оженил со некоја русинка од сладкарско семејство. Во 1917 година Мите заедно со својата сопруга Марија и ќерките Стојка, Нада и Ленче сакале да појдат за Русија во посета на Ристо. Поради тоа заминале прво за Софија, откаде требало со воз да продолжат за Русија. Но само што требало да тргнат, били известени дека сите возови за Русија се откажани заради внатрешните немири во таа земја, тоест заради почнувањето на Октомвриската револуција. Така, двајцата браќа никогаш повеќе не се виделе во животот. Тај мој брат Баш дошел е туа се крил од Крушинското востание, тука е, и па е станала една таква катастрофа у Софи, 8 дружите избегали в Русија и Одеса. Живеале се 40-та година, јави ми се, и тога е навека нема. Повраќањето од Софија во Штип
Мите Сушев продолжил да го издржува своето семејство со чевларскиот занает. Неговата сопруга Марија се родила во 1888 година, а починала во 1939 година. Во бракот им се родиле ќерките Стојка, Нада и Ленче и синот Трајче, подоцна познат по основањето на брендот Фото Трајче. Мите на прекар го викале Ушко, а во 1948 година презимето Сушев го заменил со Симонов. Освен со чевларскиот занает, Мите се занимавал и со музика. Свирал на виолина и на ут. На почетокот на 20-тиот век во Штип имало две чалгиски групи, а тој свирал во обете. Во едната на виолина, а во другата на ут. Во 1954 година од Институтот за фолклор од Скопје во Штип дошел познатиот собирач на народни песни Ганчо Пајтонџиев од Велес, кој снимил на магнетофон повеќе македонски народни песни во исполнение на Мите Сушев. Бог да ја убиенге, Бог да ја убие, белата мадирка енге, нашата комшика. Белата мадирка енге, нашата комшика. Шо си стана рано, енге, шо си стана рано, рано пред клисаро, енге, вода да налијам, вода да налијам, енге, глава да измијам. Надеваш ли се, султане, пролетку ми ти да дојдат, пролетку ми ти да дојдат, селата да ти изгорат, селата да ти... Мите Сушев Симонов починел во 1964 година. Балванчани да ги изфаќат. Неговиот син, Трајче Симонов, се родил во 1922 година во Штип. Уште како помладо момче работел како чирак во фотографскиот дуќан на Коле Џидров. Потоа работел како чирак и во Кочани во дуќанот на Дончо Сликарот. По тоа време, фотографи во Штип биле Коле Џидров, браќата Панче и Ристо Мировски, Панајотов, Вуканов, а подоцна и Никола Коджобашиски и други. За време на Втората светска војна, Трајче бил мобилизиран како војник во бугарската војска во Сливен. По капитулацијата на фашистичка Бугарија, се вратил во Македонија и се придружил на Народно-ослободителната војска на Македонија. Станал борец на партизанската бригада, формирана во село Митрашинци. Учествувал во ослободувањето на Струмица, каде за малку ке настрадал од германците. Потоа, Трајче заминал за Скопје и се запишал во првата генерација на новоотворената политичка школа, пошто станал политички комесар. Во своите подоцнежни кажувања за тој период, Трајче раскажувал дека за време на формирањето на партизанската бригада во Митрашинци им било зборувано дека главен град на Македонија е Солун и дека ќе одат да го ослободуваат. Но под притисок на големите сили, македонските борци биле принудени да се откажат од таа идеја, па наместо на Солун, биле испратени на Сремскиот фронт, каде учествувале во борбите за ослободување на Југославија. Предходно, по пат на измама на борците, кои биле сместени на Скопското кале, им било одземено оружјето,
а потоа некои биле затворени, а други испратени на Сремскиот фронт, меѓу нив бил и Трајче. На Сремскиот фронт, Трајче прво бил сместен во Земун, а потоа учествувал во битката за ослободување на Врполје, каде бил ранет од минофрлач во главата, во ногата и во плеките. Во таа битка загинале четворица негови блиски соборци, а многу други биле ранети. Трајче бил однесен во Ингија на лекување, каде го дочекал крајот на војната. Благодарение на фотографскиот занает, отправен, Трајче останал во Ингија, каде работел во фотографскиот дуќан на некоја унгарка. Во 1946 година се вратил во Штип, каде се запознава со Милка Николова, керка на Сане Бојаджијата и Јана, со која стапува во брак во 1947 година. Бракот им се раѓаат децата Јордан, Марија и Надежда. Но, иако бил ранет на Сремскиот фронт, Трајче во Штип и околината никако не можел да најде работа. Причината за ова било неговото предходно учество во македонската војска, која сакала да го ослободува Солун, поради што го сметале за политички неподобен. Поради тоа, во 1948 година, Трајче презел невообичаен чекор, си го сменил презимето. Од Сушев станал Симонов. Сметал дека со новото презиме веќе нема да биде означен како политички неподобен и дека полесно ќе најде работа. Така и се случило. Недолго потоа се вработил во рудникот во Пробиштип и тоа на својот занает како фотограф. Воедно, соработувал и со театарот во Пробиштип. Во тоа време, во Македонија владеела општа сиромаштија, но државата ги стимулирала рударите, па за нив секогаш имало доволно бонови за храна и други потреби. Во 1952 година, Трајче се враќа во Штип и го отвора својот прв фотографски дуќан. Неколку пати ја менува локацијата, но работата не тргнала сосема успешно. Во тој период, претежно се фотографирале семејствата и војниците кои биле на одслужување на воениот рок во Штип. Токму поради војниците, фотографскиот дуќан работел и во недела, а слободен ден бил понеделник. Поради опаѓањето на работата, Трајче бил принуден да го затвори дуќанот, пошто се вработил во државна служба во Народна техника. Тоа бил тежок период за семејството Симонови. Со една државна плата, Трајче морал да ја издржува својата сопруга Милка, која била домакинка, и трите деца ученици. Преку викендите фотографирал главно свадби, а за да стигне навреме со изработката на сликите, му помагал синот Јордан. Еден ден кај нив дошол Трајче Зајтиников и му предложил на Трајче Симонов да ја напушти државната работа,
да земе дуќен под кирија и да отвори фотографско студио. Зајтиников му рекол дека одправен тој ќе ја плаќа киријата, но под услов да го земе неговиот син Ванчо да работи во дуќенот. Така и се случило. Трајче повторно го отворил дуќенот и овој пат работата тргнала. Во изработката на сликите секогаш му помагал синот Јордан, кој истовремено и учел и работел. Освен свадбите и војниците, фотографирале изложби, саеми, културни манифестации, разни спортски настани и се што било вредно за одбележување. Освен во Штип, активно фотографирале и во целиот источен регион и пошироко. Свети Николе, Пробиштип, Кочани, Македонска Каменица, Делчево, Берово, Пехчево, Виница, Радовиш и други места. По завршувањето на средното текстилно училиште, синот Јордан се вработува во памучната индустрија, Македонка, каде работи во 4 смени, но и натаму помага во дуќенот на својот татко. Во 1974 година, Трајче Симонов се запознава со фотографот Перо Лида од Скопје, кој е првиот фотограф во Македонија, кој почнува серијски да изработува колор фотографии. Трајче веднаш добива идеја и тој да почне со изработка на колор фотографии, па така неговото студио Фото Трајче е првото фотостудио во Источна Македонија, кој изработува фотографии во боја, а воедно и второ такво студио во Македонија. Работата тргнува уште подобро. Трајче со својот син Јордан постојано одат на саеми за опрема за фотографии во Југославија и во странство. Ги посетуваат саемите во Келн, Минхен во Германија и саемот во Белград. Трајче Симонов активно работи со студиото Фото Трајче се до 1980 година. Потоа оди во пензија, а студиото го презема неговиот син Јордан, кој во меѓувреме ја напушта работата во Македонка. Како во пензија, Трајче и натаму се занимава со својата професија, фотографија и филм. Во својата кариера фотографирал многу значајни настани и личности, а два пати лично го фотографирал и тогашниот председател на Југославија, Јосип Броз Тито. Како резултат на ова, се бројните албуми, полни со фотографии и илјадниците филмови направени од него и од неговиот син Јордан Симонов. Трајче Симонов почина на 10 мај 1986 година за време на фудбалскиот натпревар помеѓу неговиот омелен клуб Брегалница и Беласица од Струмица. Многу народ излезе на неговиот погреб. Неговото дело го продолжува неговиот син Јордан Симонов. Морімо ми карайозлі, міліте тим царні очі. Морімо ми карайозлі, міліте тим царні очі. Міліте тим царні очі, як отвойте, так обойте. Міліте тим царні очі, как отвоите, так амойте.
Како твоите, така моите, айде да ги измешаме.